Генералниот директор на АМФЕНОЛ Технологија Македонија Сашко Накоф и менеджерот на Македонија Осигурување Филип Нешков денеска во просториите на компанијата потпишаа вреден и мошне значаен договор за приватно осигурување на сите 2600 вработени. Со тој договор секој вработен добива навремени и квалитетни здравствени услуги во сите установи во општината, регионот и државата, што е своевидна привилегија која е од исклучително значење. Токму поради реализацијата на овој сегмент од функционирањето на АМФЕНОЛ, задоволството не го криеше и директорот Наков. Денеска е задоволство да објавам дека го потпишуваме договорот со Македонија Осигурување, со посетот на нашето брокерско друштво, наше осигурување, и со тоа нашите вработени може да бидат срекни дека се дел од АМФЕНОЛ, бидејќи со ова покажуваме врвна грижа за нашите вработени. Со тоа ќе имаат приватно здравствено осигурување и едноставно нема да имаат потреба, односно тие потешкоти кои што ги имаат досега за закажување или за било какви интервенции и прегледи, не им требаат пријатели и роднини, го имаат АМФЕНОЛ зад нив, кој што им помага во целата таа работа. Ќе добијат картички со кои што ќе може да ги користат здравствените услуги на врвните установи во државата во Македонија, и тоа е една голема придобивка за вработени на АМФЕНОЛ. Секој голема придобивка за АМФЕНОЛ, кој што уште еднаш покажува дека вработените се врвен приоритет и грижата за вработените е врвен приоритет на компанијата. Менеджерот на Македонија Осигурување Филип Нешков го истакна како голем деловен успех подпишувањето на договорот со АМФЕНОЛ, што е значајна придобивка за референцата на компанијата, и изрази очекување дека соработката ќе се реализира на задоволство на двете страни, посебно на вработените. Искористам приликата да му се заблагодарам на генералниот директор на компанијата АМФЕНОЛ, господин Сашко Наков, и на менеджерскиот тим на АМФЕНОЛ за довербата која ни ја дадоа да бидеме осигурителна компанија партнер за доброволно приватно здравствено осигурување за вработените на компанијата АМФЕНОЛ и членовите на нивните семејства. Деловниот потек на менеджерскиот тим на АМФЕНОЛ на крајот од 2022 година е уште една коцка во комплетниот мозаик на условите кои му обезбедуваат сигурност на вработените и чувство дека во ниту еден момент не се оставени сами на себе.